Има два основа тука. Прво е еден основ е оној кој што дозволил од 2019-та кога се донесува амандманите до 2021-ва до крај до 2021-ва да се издаваат сите документи што ги набројавте, а да се издаваат со стари образци. Тоа е едно. Второ, после, значи, крај на 2021-ва, до сега се издаваат документи со нови образци, со тоа што сите оние по мене, кои што има валидни документи, требаше без пари да им се заменат документите и така требаше да биде. Затоа јас мислам дека уште денеска требаше органите за кривично гонење, требаше да отворат постапка и да кажат кој, зошто, и како набавувал образци до 2021-ва, иако во 2019-та се смените прописите автоматски, значи некој 2,5 години набавувал стари образци и издавал стари образци, за да на крај на граѓаните да им се каже дека треба да се старите образци да ги платат, новите образци да ги платат, без да имат никаква вина. Тоа е делот за државата што треба да одговара, односно во Министерството за внатрешни работи. Тоа, мислам, треба, ако сме правна држава и ако имаме институции кои што служат на народот, а не институции што служат на власта, така и ќе биде. Во било која држава ова да стане, ова ќе станеше револуција. Али кај нас тоа ќе помине така, бидејќи особено ја не им се чудам на вие зошто тоа него го прават пред избори. И опозиција и позиција, сега еве министерот од опозиција, не можам да сватам што им е идејата, ама очигледно тука се провизиите, предпоставувам, за стари и нови образци и така натака, отколку и некој што води интерес за граѓаните. Второ, со овој начин, значи се прекршува уставот, многу човекови права, кој што е право и слобода, слобода на движење, право да патувате во странство и така натака, право на работа и така натака. Значи, уставно загарантирани права се прекршуваат. Тука требаше и Уставен суд, тука требаше, имаме многу органи, кој што е ДКСК, јавно обвинителство и така натака, да интервенираат. И според мене, било кој граѓанин, ако покрене надоместна штета да бара за тоа што на овој начин, треба на суд сигурно ќе добие, ќе треба државата да му ги врати парите.